Жителите на Прилепско Оревоец повеќе од две недели протестираат против новиот ископ за градежен камен на конзорциумот Бехтел и НК, кој што се наоѓа на само 200 метри од нивното село. Преку правни застапници, денеска тие до Основниот суд во Прилеп поднесле предлог за обезбедување на докази, која постапка по закон е итна и судот е должен да излези на увид на лице место со вешти лица, кои што ќе го утврдат степенот на загрозување на животната средина, уништувањето на изворите со вода и загрозувањето на животот на жителите. Поднесена била претставка и до Уставниот суд. Во текот на денешниот ден ја поднесовме иницијативата за оценка на уставноста на член 10 став 4 од Законот за утврдување на јавен интерес, со кој Бехтел и НК се избрани како партнер на државата во реализација на проектот за изградба на патот на патишта на коридорот 8 и 10. Се надеваме дека Уставниот суд ќе излезе во пресрет и по однос на посебниот предлог за изрекување на привремена мерка, со која привремено ќе го спречи извршувањето на членот 10 став 4 од овој закон до конечно одлучување по иницијативата. Едноставни законски одредби се со кои што се упатува на повреда на најмалку три темелни вредности од Уставот. Жителите велат дека трајно се уништува нивниот имот и природата. Се сомневаат дека еден од изворите за вода веќе е уништен со минирањето. Едниот извор е веќе во опасност, тоа можете да го забележите, да го снимите. Канализирана е водата, водата, сме посиромашни за еден извор. Треба сите четири да се пресечат, па после да се реагира. Треба да се пресели планината, па после да се реагира. Значи, ние не сме само ние загрозени во село Оревоец. Само не е уште дојден моментот кога Прилепчани, и јас сум прилепчанец, кога сите останати наши сожители ќе разбере дека ние навистина сме биле во опасност. Е, сега немаме вода. Тогаш касно ќе биди. Сега е моментот, дури и сега, моментално сме закаснети, оти ова требаше да реагираме два-три месеци порано. Црквата е оддалечена одовде 200 метра, не толку, 200-300 метра. Ја нек ни влеговне од експлозијата што не престоло назад во олтарот, што е сето дронато од малтаро пајџано. И го снимавне таму, го најден. Не само тоа, и многу куќи овие сега што се градени прави, се испукани, она. За сега ниту една државна институција не ги исконтактирала за целата ситуација, но тие велат дека и покрај игнорантскиот однос на државата, нема да дозволат понатамошни копања на целото и продолжуваат со секојдневните протести и блокади.